Клиничката болница Аџибадем Сестина го проширува тимот со врвни имиња на македонската медицина. Во последниот период има засилување на одделот за хирургија, радиологија, урологија, гинекологија. Покрај уролозите Ставридис и Мицковски, торакалниот хирург Арсовски и гинеколозите Димитров и Ристески, во лекарскиот тим ќе се приклучат и други специјалисти. Лекарскиот Dream Team во клиничката болница Аџибадем Сестина се засили со три нови познати имиња. Станува збор за тројца лекари кои во минатата недела направија трансфер од Ремедика во нашата водечка приватна здравствена установа. Прв нога повлече специјалистот по урологија професор доктор Сотир Ставридис. Предводник на одделот за урологија е доктор Александар Мицковски, а во неговиот тим се приклучија уште тројца специјалисти. Зајакнате и одделот за гинекологија и акушерство. Првото име е доктор Глигор Димитров, кој во Ремедика беше шеф на одделот за гинекологија и акушерство. Второто име е доктор Младен Ристески, кој во Аџибадем Сестина дојде од клиничката болница Мајка Тереза во Чаир. Во болницата работи тимот повеќе од 200 лекари специјалисти, а нивната експертиза е надополнета со најсовремената медицинска опрема. Велат од таму, клиничката болница Аџибадем Сестина број повеќе од 1220 лица, од кои близо 240 се лекари.